Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. За шест месеци низ чешмите на домовите на жителите во штипската населба Македонка треба да потече чиста и здрава вода за пиење. Започна изградбата на водоснабдителскиот систем во должина од 1,1 километар. Во моментов, населението од оваа населба, која што брои 570 жители, користи хемиски нетретирана вода од бунарскиот систем. Затоа со реализацијата на овој проект жителите ќе добијат квалитетна вода од градскиот водовод. Инвестицијата е со вредност од речиси 7 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на Министерството за транспорт и врски, а моите очекувања се, разговарајќи со менаџерскиот тим на компанијата која што е изведувач овде на трасата, дека ќе биде и пред крајниот рок завршен овој проект, односно за пократок рок од шест месеци. Информира министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, кој присуствуваше на означувањето на почетокот на овој проект. Овој проект го опфаќа крак 2 од цевководот за снабдување на населба Македонка во должина од 760 метри и 364 метри низ самата населба. Во овој проект не е предвидено и третирање на отпадните води. Тоа ќе следува по завршување на водоснабдителниот систем, додава Николов. Општина Штип во изминатиот период од сопствени средства инвестираше во реализација на проектот водоснабдување на населените места Балканска и село Чардаклија. Министерот Бочварски најави дека на планот на подобрување на водоснабдителниот систем ќе следува и проектот за водоснабдителен систем на дел од блок 77 и населбата Каваклија. Процената вредност таму е 7,4 милиони денари и тоа 6 милиони денари се обезбедени од буџетот на Министерството за транспорт и врски, а 1,4 милиони денари се учество на општина Штип. Во тек е постапка за издавање на одобрение за градење од страна на општината, пошто Министерството ќе ја распише тендерската постапка за избор на изведувач и надзорен орган. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.